шије. За кутрата шарена, кафот што пие. Шие та што шие, а братчето Мише оди на река, јебено шише. Браво! Започнуваме проект Дисперзиран логопед во координација со ресорното министерство и стратегија за доближување на здравствени услуги за секој вид на корисник од нашата институција и Заводот за слух и говор. Дисперзиран логопед претставува еден нов проект кој што ќе биде присутен во пет поликлиники, и тоа во поликлиника Ѓорче Петров, Чаир, Ченто, Јане Сандански и поликлиника Букурешт. Ќе работи вторник и четврток со здравствени соработници од Заводот за слух и говор во временскиот период од 8 часот до 16 часот. Целта на овој проект е да матичните доктори преку националниот систем Мој термин ќе ги упатуваат децата во Заводот за слух и говор, каде што со соодветни дијагностички процедури ќе се дојде до дијагноза, терапија и соодветна препорака за понатамошен логопедски третман кај децата. Целта е преку овие дисперзирани пунктови да едноставно третманот го доближиме до децата према место на живеење. Со тоа добиваме, значи, рационалност, побрз пристап до услугите и едноставно далечината ја скратуваме према место на живеење. Кадровски, Здравствен дом Скопје ги обезбедува просториите, а, пардон, просторно Здравствен дом Скопје ги обезбедува просториите, а кадрот е од Заводот за слух и говор. Јас би сакала најискрено да се заблагодарам на топлиот прием од Здравствениот дом, што ни ги отвори вратите, а посебно на министерот, односно Министерството за здравство, што имаше слух за нашата потреба, односно за потребата на нашите дечиња, да оваа услуга логопедска им ја доближиме до местото на живеење, а на тој начин им го скратиме патувањето, им овозможиме на родителите повеќе слободно време да им посветат на дечињата, а со тоа и успехот да стигне побрзо до нашите дечиња. Исто така морам да нагласам дека на овој начин заштедуваме не само во време, туку и во финансии на родителите, бидејќи тие се должни да платат превоз до нашата установа, која е доста оддалечена од приградските населби. На тој начин сега веќе му се скратува и тој финансиски проблем. Исто така, сакам да нагласам дека ги пративме, иако за сите логопеди можам да кажам дека се врвни стручњаци, најврвните логопеди, за да не претставуваат и доколку има потреба, ние ќе излеземе во пресрет со дополнување на логопедски услуги, односно на логопеди.